Добро, еве денеска би сакал да дадам целосна информација за состојбите денеска кои што се случуваат во нашата општина Струмица, поврзани со невремето и поплавите кои што ги зафатија населените места во општина Струмица, сигурно и на територијата на целиот Струмички регион. Денеска се преземаат пред се превентивни активности заради тоа што се уште водотеците на реките се нормални и се надеваме искрено дека ќе останат така. Согласно извештаите од метеоролошките служби кои што ги имаме, молиме Бога да нема нови дождови. Иако знаеме дека браните се полни, но секако тоа е под контрола целосно на водостопанското предпријатие, она што морам да го кажам, дека не треба да има никакво стравување од евентуално преливање, кое што е многу нормална тековна активност и е со количини кои што се секако прифатливи за нашите системи за одводнување и не се работи за испуштање на брани, значи за преливните системи на самите акумулации. Она која што е активност на сите штабски служби во вакви воредни околности е преминато во една нова фаза. Веќе имаме сместено две семејства кои што немаат услови за живот дома и тие се сместени во Црквата Свети 15, во апартманите кои што се веднаш до шелтер центарот. Веќе е почнато со дистрибуција на кебиња, облека и други видови на материјали за одредени семејства во Чифлик Мало во Муртино, каде што и во моментот се дистрибуираат прехранбени артикли за многу семејства. Тоа е од причина што еден дел од тие луѓе се уште не можат слободно да се движат и да излезат надвор, па да имат свои достоинствени намирници и секако и финансиските услови во ова време дополнително ги има отежнато, така да сега во моментот таму има храна за луѓето и првата тура е завршена и продолжуваме се додека тоа биде необходно. Механизацијата е целосно распоредена по територијата на сите населени места, каде што пред се правиме прокопи за одводнување кон каналите. Но истовремено тоа е контролирано заради евентуално повторно затварање на самите трапови и прокопи, за да не, ако евентуално дојдат нови дождови, сепак да бидат заштитени населените места. Јас морам да прво да се заблагодарам на целата соработка која што граѓаните во овие тешки условија дават. Овие наши населени места на вистина се одличен пример во вакви тешки моменти на солидарност, меѓусебно помагање и меѓусебни интервенции на соседот, на роднината, на комшијата, на секој оној кој што му треба помош, работејќи заедно со општинските и со државните служби на територијата на Струмица. Она кое што денеска можам веќе со одминати вакви критични состојби да го кажам, е тоа кое што морам да го констатирам. Во овие изминати периоди, постојано провејуваше дали Заев ги исчистил каналите во градот, дали државата ги исчистила реките и речните канали во на територијата на Струмичкиот регион. Секој согласно својата надлежност. Само ќе кажам, оние кои што гледаја да политички профитираат од сите овие непогоди кои што се случуваат врз граѓаните, за мене не се ништо повеќе ни помалку, освен хиени, потенцирам хиени, кои што сега Господ покажа, кој тоа не си ја сработил работата со самите одводни канали и реки. Апелирам сите да бидеме единствени, предрасудите политички или било какви да ги ставиме на страна, от и на нашиот народ му треба помош. Во овие моменти секоја помош е добре дојдена. Без разлика дали се работи за млеко за мали деца, за лекарства на одредени луѓе, за мобилизација преку поплавите кои што ги имаме на секаде околу нас, до болница на одредени болни луѓе и нивно враќање дома, секако е необходно секоја помош. Ова не завршува, дај Боже да заврши со поплавувањето. Допрва почнуваат сите активности. Уште еднаш сакам да апелирам граѓаните да ги поднесуваат своите барања овде во општинската администрација и пополнувањето на формуларите за комисијата за проценка на штети. Комисиите се веќе на терен. Најверојатно може и вашите камери ги имаат фатено во Просеников, во Давиле, во Муртино, во Сачево, во другите населени места. Максимално се екипирани со сета она што значи необходна стручна работа, која што значи делокругот на нивното работење и овој дел допрва ќе следува сега во наредните денови. Утре има седница на Совет, редовно закажена седница на Совет, која што веднаш ќе ја искористиме секако да дискутираме и за оваа состојба и се надевам дека во многу скоро време ќе можеме да кажеме дека прилично ги враќаме на нормала работите во нашиот Струмички регион. Денес се прояви информацијата за водочекање.
категорија за акумулациите. Значи тоа да ако има преливање, значи тоа што кажавте како нормала ке. Еве вака, јас не сум стручен и тоа е наша надлежност, тоа е под водостопанското претпријатие, сигурно би било убаво ако можете изјава да земете од нив, но сум службено информиран дека немаме испуштање на браните во Струмица. Досега имаше преливање на брана Маркова река и на брана Иловичка, кое што беше уште во првите денови, значи од завчера. И тоа е контролирано преливање согласно дотокот на води од реките кои што доаѓаат. Најавено е евентуално преливање на брана Водоча и брана Турија утре, но не мора и да значи, зависи од дотокот на сите водотеци во браните и дали ќе има нови дождови. Но уште еднаш апелирам, се работи за преливање на водата од браните, ниту за испуштање на браните, ниту не дај Боже за некој дефицит на самите брани, така да тоа мора да го знаат граѓаните за не дај Боже да паничат или да имаат некој неспокој во оваа работа. Секој пат тоа се одвива контролирано, согласно капацитетите на системот за одводнување во целиот регион, веќе се прават интервенции на делот помеѓу Сарај и Пеперево, каде што дополнително се подобруваат траповите на реките, за да евентуално ако прилијат, да таа количина која што однапред позната, си биде токму само во водотеците. Така да не смеја да имат неспокој граѓаните по основно ова прашање, заедно сите имаме контрола врз она што може да се контролира. Се другото е природно и се надеваме дека по-бргу ќе помине.